Уште еден голем турнир ги очекуваат членовите на фудбалскиот клуб Академија Постолов Пандев од Штип. Тие во петок ќе заминат во Прилеп на меѓународниот турнир Прилеп Куп 2023, кој ќе се одржува до недела 13 август. Еден од најтрофејните фудбалски клубови и академии за деца во Штип, Постолов Пандев, ќе се натпреварува со генерација 2011 и 2013. На големиот меѓународен турнир ќе учествуваат повеќе од 50 екипи од Македонија и Балканот. До крајот на годината, Академија Постолов Пандев ќе учествува на повеќе турнири, домашни и меѓународни, со цел поголемо искуство на децата и квалитетни натпревари. Од клубот за телевизија Стар истакнаа дека најдобрите членови ќе заминат во Академија Брера Струмица, како што заминаа талентираните Ване Крстевски, Андреј Велков, Јован Постолов и многу други, бидејќи клубот има одлична соработка со легендата на македонскиот фудбал Горан Пандев. Академија Постолов Пандев со генерација 2011 стана вице-шампион на Македонија, а досега има освојувано голем број на турнири во земјата и странство. Инаку во текот на овој период во клубот се вршат и уписи на деца, односно нови таленти, со кои ќе работат професионални лиценцирани тренери.